Отежното движење на еден млад човек му го невозможува нормалното секојдневие, а постојано му се јавуваат и дополнителни здравствени проблеми. 35-годишниот Ивица Срезовски од Гостивар боледува од спиноцеребрална атаксија, дијагноза која може да се лекува со медицински третман соматични клетки во Пекинг, Кина, за што му се потребни 18.000 долари. Ако се соберат средствата, Ивица ќе замине на лекување на 19. декември. Значи имам потреба од донации, кој може да донира, значи од сите националности, небитно кој колку може да донира за да заминам на операција во Кина, во Пекинг. Потребни ми се 18.000 долари за да извршам мојата операција на матични клетки. Таму ќе останам некаде 14 дена за да се изврши тоа све. Значи имам тука жиросметки, ако или тоа вие може да го кажете, броеви исто за контакт, жиросметка за во Македонија, денарска жиросметка, двојка 40 31 82 23 0977, Стопанска банка, адрес Скопје. Значи девизна жиросметка од комерцијална банка, значи 073 00 30 70 60 98 76 60, со SWIFT код КОПС МК2X. Тоа мора за тие одстранство кои сакаат да донираат. И броевите од T-Mobile без префикс 143 171, исто така бројот на VIP 143 460 од VIP. Значи без префикс може да се врти директно. Али тие што вртат од T-Mobile строго на тоа од T-Mobile, тие што вртат од VIP само на VIP. Ако направат, например, тие што вртат од VIP на T-Mobile, тогаш кажува дека бројот не постои. Само докажано е, значи, забравите од строго од T-Mobile на бројот од T-Mobile, на бројот од VIP, на бројот од VIP. Ако предходно Ивица можел да излезе на прошетка со своите другари, сега неговата здравствена состојба не му го дозволува ни тоа. Вели речи си и да заборавил на неговите хобија поради посветеноста на начините како да ги реализира хуманитарните акции, со чија помош се надева ќе дојде до потребната сума на пари. Па, моментално хоби сум заборавил и што е дефинитивно, пошто цело време мојата работа престои само седење онака и гледање телевизија. Некогаш бев активен доста во шетање, во правење некај си накити, во сега за сега не знам, некако сум не знам како да кажам, као сега за сега као и презапатен со ова, знаеш, од преголем надеж за да ги соберам средствата, просто збунет сум, не знам како да реагирам, така да мислам да биде целата работа да се деси, па после ќе има што и како да одиме напред, да и хоби да направиме, и зависи, тоа ќе си дојде само по себе. Прво да успееме во ова. Ивица не бара многу. Секој во рамки на своите можности да придонесе за да може повторно да се исправи на свој нозе, рамо до рамо со своите врсници. Апел до сите хумани, нехумани луѓе, значи до сите кои просто имаат срце и душа да донира, макар по 100 денари, ако не можат повеќе, да завршам на операција во Кина, да ги соберам тие средства, да заминам таму. Мислам дека ќе направат многу голема добивка со тоа што ќе донираат по 100 денари, не мора по многу повеќе, по 100. Значи, од секој побарам по 100 денари за да
за да успеам, за да заминам во Кина. Гостиварци веќе организираа една хуманитарна забава за да му помогнат на својот сограѓанин Ивица. Следната ја имаат закажано на 6 август во ресторанот Сагија со почеток во 21 часот со познати музички имиња од земјава.